Dobro dojdete v novo video, kažto k igrame Free Fire na Duos. Da vidimo dali neko ke vikame. Da, ke vikame. A to je moj drugar Mario. Kao što gledate, sjaj će ga vikam, ama ne znam da li ke igra. Ako igra, to je super. Ako ne, sami ke igrame na solo. Čekajte da vidimo. Da li igra? Pa go vikame. Da li kini vrati? Ne, ne saka izgleda igra. Tako da na solo ke bidame. I ke si kupime nešto. Kao što gledate, sjeva da vidime, to je dobro, nova majca imame. Čekajte da smenime. Novo lice. Da, pa novo lice ki imame. Ne znam, može. I patikive. Ajde, ako ne saka pak, igramo na solo. Stojte da vidime. Не сака. Уште еднаш. Пак не сака и да видиме овој последниот пат. Ако не сака, игра. Добра, ајде, може да започне. Ако сакате уште едно ново видео, свободно напишете на коментар и кажете кој е. Играв грени, но не, но ми кочеше многу, па затоа не можам да снимам. Може во наредното видео ќе снимам грени. Ќе видиме, ако напишете во коментар. Не знам сега как... Така да овде... Он ти е интересно затоа што има жучари. Некако во нашите. Туку обични. И сега... Не се качив. Има уште како паднав. Не знам. Дали можам на ова да се качам? Не знам дали во ова се убиват луѓе. Така да искрено, оваа игра толку често не ја играм. Речи си. Кога ми се игра иначе? Сега ќе слетваме најверојатно во хангар. Слетај. Нека хангар идеме.
Не знам, таму ми се највеќе слетува зашто вака. Не знам. Тука кај кукички бе, ми се гледа дека има некој калеш. Много. Ја слетува пред мене, ама треба јас пред него зашто да го убијам. Треба да најдам добра пушка. Побрзо. И да видиме. Куршу ми закалаш. Не знам дали ќе ме убива, ама наискрено изгледа ќе ме убие. Но имам пријател. Ако ме убие или да ме нокне, пак имам пријател, ќе ме крене. Добра пушка. Не е лоша. Заборив, не знам кога се викаш, ама најверојатно еден мој пријател е нокнат. Чудно е. Че има некој добра пушка. Така да и ја треба да бегам. И мене да не ме нокнат. Ама ќе побрам уште малку работи. Сори, не, ќе бегам. Бегај. Ке трчам, не знам каде да идам. Ама најверојатно некаде ќе идам. Треба автомобил да најдам. Ама најмногу автомобил има во Пејак. Че не знам, ќе видам. Во Пејак, ако идам, ќе ме убија, така да зашто. Еден автомобил, ама не е добар. Зашто кликнувам? Не знам, во тие кукички мислам дека има нешто. Стојте да видиме. Зашо? Стојте. Не, вакви пушки не ми треба така да... Најмногу ми треба... Мене најомилени пушки во ова игра ми се... АВП и... Еј, калаш! Калаш, добро. Че за калаш има 90 куршуми и за оваа 90 куршуми. Значи ке ги делиме. Ама ја викам порно за калаш. Што да имам? Така да сега калаш најдов. И не знам. Еден мој пријател го нокна, но мене најверојатно. Така да треба да бегаме до насе морето. А таму се знае дека излага плавото со автомобил. Ке бегам. Ако знаете джипи познатиот јутубер, така да и јас ке го оставам ова видео на јутуб. Може би ако ми сака, ке го оставам. Треба да бегаме. Некој не пука. Некој не пука и не нокна. И толку за ова видео. Се надевам дека ви се допадна. Во наредното видео. Ако ви се допаѓа, ставете лайк и коментар, дизлайк. Довидување, ако ви се допаѓа видеото, супер ставете коментар
и може да играме наравно фитео грени.